Петгодишнина од изведбата на Малата сирена од Кумановскиот театар ни доаѓаат режисерката Бојана Краљевска и сценографот Крсто Богуевски. Читам да не ги сгрешам презимињата. Добро утро. Како сте? Дали сте добри? Одлично. Расположени, тема култура, зошто Бојана со тебе, зошто е толку добра да се погледне Малата сирена, освен што е во твоја режија? Освен тоа, да. Освен тоа. Па, интересно е, мене како возрастна ми беше интересно при изборот на кој текст да се постави на сцена. Тој подземен морски свет и се уште ми е возбудлив и интересен. Можам да замислам како го доживуваат децата. Тоа е нешто... Доаѓат и возрастни заедно со децата. Да, вниманието се задржува и на возрастните, и на децата. Секако и представата со голем ентузијазм со Тимот ја започнавме така со некој, да речам, поскромен театарски буџет. Ама... Но вроди со... Но еве, со 5 години непрестано се игра. И има и награди. Има и награди. Во детските представи секогаш има добро, има зло, доброто преовладува, но што најмногу им го задржува вниманието на децата, Крсто, ќе го вклучиме во ова дигитално време, во ова време кога сите приказни ги гледаат веќе како филмови и кога се постојано и на телефоните, така, на паметните уреди. Колку представите може да им го задржа вниманието и што е присутно? Боите? Играта? Што? Па, не би можел да одвојам тука што е посебно присутно, туку целиот пакет. И сценографијата, и костимот, и целиот и колори што го содржат овие елементи, се многу важни, бидејќи сепак децата се привлечени од тие бои, тоа шаринило. Исто така и нивната фантазија е безгранична, така што и предизвик да се долови на некој начин таа безграничност на сцената, таа динамика, таа игра. Така што мислам дека успеваме се уште да го задржиме нивното внимание. Резултатот е дека успевате и го задржувате. Гледаме фотографии, имаме и видео. Се надевам ќе успееме да го погледнеме и видеото, кој што е кус приказ од представата всушност. Да. Утре вечер во 18 часот е всушност јубилејот. Так, да. Да, ќе го прославите на некој посебен начин? Па да, ќе го прославиме, ќе се почастиме со торта, со некои мотиви од Малата сирена. Да, веќе сите карти се распродадени. Распродадени се картите, ќе ги анимираме децата при самиот влез во Центра за култура, ќе има делови од сценографија, мотиви што асоцираат на тој подземен морски свет. И голем интерес има. Мислам дека ќе направиме еден убав јубилеј утре. Дали сите на крајот ја пеат песната заедно, стануваат, играат, како и што се раздвижени актерите на сцена, еве може да ги видиме? Да, не само на крајот, туку во целата представа, на тоа да се надоврзам на прашањето, многу значена улога има и песната и играта, кореографиите и песните, затоа што стануваат, пеат, играат, се возбудуваат максимално. Значи при секој сонг. Затоа велиме дека е на пристава од 7 до 77. Да. Дека е за сите возрасти представа. И може Крсто тука да се вклучиш, оти кажа дека навистина е предизвик, не само ова пристава, туку и предизвик е да се задржи внимание на деца и да се примам едноставно. Кој делот од твојата работа е најкреативен? Сте е креативно, да. Каде најмногу се пронаоѓаш? Па, се пронаоѓам во самиот почеток на проектите. Во делот каде што се уште се обмислува самиот целиот концепт. Што всушност ќе има? Да, што всушност ќе има на самата сцена. Така што тој најкреативен дел ми е. И тука некако најмногу се пронаоѓам, бидејќи сепак позадината ми е архитект. И прочитав за тоа дека е така и сакав да го започнам вака водот во прашањето дека сцената не е со премногу реквизити. Многу е минимална со реквизити, но има многу актери на сцена и сите се во многу живописни бои, расположени, играат, насмејани.
тоа е дел од, да, од актерската игра и од приказната. Всушност, малку значи многу. Па, на некој начин, да. На некој начин, да. И може би тоа е тоа што не го форсира толку многу окото, да го примамуваат реквизитите, туку самата игра, да, сепак, на целата. Фокусот е многу важен, каде ќе биде. Наспроти, подводниот свет, кој што е многу живописен. Да, да. На сцената малку, малку поинаку, но актерите си го доловуваат и го прават своето. Така, со игра, со песна, со кореографија, со костим, со сценографијата, така ви заделувала, ама во едноставност е убавината. Не. Е, тоа сакам да го заклучам, дека едноставност е убавината. Ајде уште еднаш да ги повикаме сите оние кои што распродадена е, но сите оние кои што сакаат да ја погледнат представата. Кога може да ја погледнат, освен утре во 18 часот? Па ние утре само и славиме еден роденден на представата. Тоа не значи дека она ќе продолжи да си живе. И сега не знам наредна изведба која би била, ама секако скоро. Секако скоро е во Кумановскиот театар. Да, во Кумановскиот театар ќе биде објавено на Facebook страницата на Театар Куманово. Да следат. Така да, да, доаѓаат луѓе и од други градови, ги гледаат нашите представи. Сега моментално еден колега мој драг Владимир спрема црна комедија. Како беше? Не можам да платам и нема да платам. И нема да платам, да, тоа е. Ми се спрема премиера скоро, да. Е тоа црна треба комедија. Да, да, тоа треба. Добро, вие кумановци по тоа сте познати по комедијата, да, по смејата. Да. Е тоа ќе биде интересно да се види. Добро, во најава имаме нова представа. Секако стануваме во контакт. Ви благодариме за гостувањето денеска. Благодариме за поканата. Од тема култура, од тема театар, од Малата сирена.